Почитувани граѓани, добар ден. Би сакал да ве информирам дека денеска е објавен јавниот повик за финансирање и давање финансиска поддршка за вршење на работи од социјалната заштита на здруженија и други правни лица на општина и територија на општина Куманово за тековната 2024 година. За распишување на овој јавен повик се обезбедени финансиски средства од буџетот на општина Куманово, врз основа на програмата на развој на социјалната заштита на општина Куманово во висина од 4 милиони денари. Оваа финансиска поддршка е наменета за развој на постоечките социјални услуги, како и за воспоставување на нови социјални услуги. Исто така, тука може да бидат и иновативни, кои ќе бидат од голема важност за граѓаните на нашата општина. Дел од тие услуги се услуги на информирање и упатување, услуги на стручна помош, услуги на советување, услуги за во домот, услуги вон семејната заштита и така натака. Така што на јавниот повик може да се јават сите заинтересирани здруженија или правни лица регистрирани на територија на општина Куманово, освен здруженијата или правните лица кои веќе имаат добиено лиценца на работа, бидејќи истите ќе бидат директно финансирани од страна на Министерството за социјала и труд во Република Македонија. Јавниот повик ќе трае 15 дена од денот на негово објавување, тоест од денеска, 5.2.2024 година, до 19.2.2024 година. Барањата оваа година, како и претходните од јавниот повик, може да се најдат на официјалната страна на општина Куманово, тоест kumanovo.gov.mk, и исто така и на портирницата во зградата на поранешен Козјак, а истите пополнети со пропратната документација може да се достават директно во општинската архива или преку пошта. Сите подетални информации граѓаните може да ги добијат на официјалната веб страна на општина Куманово, како и кај нашите вработени во одделението социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита при општина Куманово во зградата на поранешен комитет, во поранешен Козјак, пардон. Исто така, доколку имате проблеми во апликацијата или имате некои дополнителни прашања, ние ви стоиме на располагање. Ви благодарам.